Булеварот Партизански одреди во Штип бара итна реконструкција. Една од клучните градски сообраќајници е полна со комунално-сообраќајни проблеми за кои граѓаните сметаат дека веднаш треба да се решат. Ви ги испраќаме овие кадри за да биде појасно што се случува при големи врнежи. Стои во пораката до Телевизија Стар. Тоа го предвидува проектот за уредување на булевар Партизанска од населбата Осми ноември до населбата Баби. Практично се третираат атмосферските води, промена на канализационата и водоводната мрежа на тој потек и секако проширување на сообраќајното моментално решение во еден булевар кој што ќе го забрза протокот на возила, но исто така и ќе ја зголеми безбедноста во сообраќајот. Освен комуналниот, Партизанска има и свој проблематичен сообраќаен дел. Две коловозни ленти се обединуваат во една, нема тротоари за пешаците, а прегледноста е лоша. Сметам дека со одложено плаќање, со подигање на заем кој што ќе биде наменски за реализација на булеварот Партизанска, секако дека може да се реализира овој проект, затоа што намената на заемите е практично да се насочат во капитални инвестиции, а не во непродуктивно трошење. Сметам дека општината има капацитет да го реализира овој проект со експроприација на одреден приватен имот кој што се наоѓа непосредно до самиот булевар. Сепак, освен до овој мал кружен сообраќаен тек, проблемот Партизанска продолжува се до населбата Баби, што значи дека тој е многу поголем и потежок отколку што на прв поглед изгледа. Над 2 милиона евра е, 2 милиона евра е проектот за булевар Партизанска, со дополнителна експроприација некаде околу 2,5 милиона евра е целиот потек од населбата Баби до населбата Осми ноември, практично поврзување на двете населби и продолжување на веќе постоечкиот булевар. Решението на сите проблеми поврзани со Партизански одреди во Штип е од огромно значење, бидејќи градот незапирливо се шири и во таа насока. Сообраќај и објекти има се повеќе, а оваа сообраќајница како влез во градот секојдневно се користи и од граѓани од други општини.